Владата предводена од СДСМ се грижи за граѓаните. Денови ве е представен новиот предлог на закон за материјално обезбедување на невработените лица поради приватизација на предпријатијата со доминантна собственост на државата. Со овој предлог закон се зголемува опфатот на дополнителни 1100 стечајци кои ќе добијат можност да остварат месечен надоместок во износ од 9242 денари, односно 34% од просечната месечна нето плата исплатена по работник предходната година. Со последната измена која се донесе, речиси 13.000 лица ќе добијат материјален надоместок до вработување или до пензионирање. Овој предлог закон е подготвен во директна комуникација со граѓаните, како и од анализа на досега поднесените барања според кои е дојдено до сознание дека на некои наши сограѓани им недостигале само неколку месеци за да го исполнат условот од 15 години работен однос во предпријатија со доминантна собственост на државата, поради што истите луѓе не можеле да го остварат ова свое право досег. Определбата на владата на целосна фокусираност на социјалните политики кон сите наши граѓани од ранливите категории продолжува и во наредниот период. Вниманието останува целосно насочено кон зачувување на работните места и кон подршка на социјално ранливите, како што се стечајците, пензионерите и невработените.